Во тивкото утро, Перо и Хара влегуваат во дворот со радосни чекори. Сончевите зраци нежно ги следат додека трчаат низ меката трева. Хара весело скока, а Перо ја повикува со тивка смеа. Двајцата застануваат крај шарената нишалка и љубопитно ја гледаат. Со внимателни движења, тие се качуваат и погледнуваат кон целиот двор. Вртелешката тивко се врти, носејќи ги во круг исполнет со смеа. Секој чекор им е сигурен, секоја игра им е нова авантура. Сенките наутро се долги, а нивната радост уште подолга. Перо внимателно се качи на малата дрвена скала. Хара трпеливо го следи, без да се оддалечи од него. Во дворот сѐ изгледа мирно, но нивната енергија е жива и топла. Тие застануваат како да го слушаат шепотот на ветерот. Потоа повторно трчаат кон следната игра што ги очекува. Секоја нишалка, секоја клупа станува дел од нивната приказна. Нивните чекори звучат меко врз трева осветлена од сонцето. Со доверба и блискост, тие се движат како едно. Дворот е нивен мал свет, исполнет со боја и живот. Перо застанува, а Хара се приближува. Тивка смеа се слуша и ја започнуваат играта. И така, нивната авантура продолжува.